Мојот 17-ти роман кој што е во печат, да си го направив, поседав пред ова пандемиска ситуација, состојба тешка, драматична состојба на нашиот живот. Еве веќе влегувам во на крајот од втората година, го направив, го напишав овој роман кој што се однесува на старост. Пишувам за двајца старци од Корнатици од македонската почва. Пачелбар и во Женева, кои што се обидуваат да живеат во нови услови на живот, но со срцето се во Македонија, со срцето се во родниот крај, со срцето се во своите села, од каде што потекнуваат од Салбанина, од погледот на големата и прекрасна долина, Полошка. Тие се тука, значи са, меѓу тоа што треба да се препознаваме, во кој што треба да се препознаваме и тоа што го живееме како луѓе. Тие се откорнатици, но покажуваат колку ни е растргнато нашето национално македонско, народно ткиво, ни светот. На секаде не има. Затоа веројатно и се одлучивте за таква тема, затоа што тоа било нашата реалност. Ја постојано пишувам за печалбарството како феномен од нашиот живот, но порано печалбарството имало некоја смисла како печалбарско стопанство. Луѓето оделе за да заработаат за живот и се враќале. Значи оделе за да се вратат. Во современи услови одат за да не се вратат. И тука е наш феноменот на кој треба да објасниме. Што е тоа што не прави такви какви сме таму кај што живееме? Но тука е прашањето не само за разумот, за сонот, туку и за срцето. Сонот и живее и во срцето, како што живее во душата на секој човек. Но сонот исто така е прашање. Дали е добро спиење без сон, како што често ни се случува, или е добро спиење со сон, со сонување. А ние имаме сон да ни ја прави добра вечерта, да ни ја оплеменува душата, но да не прави такви какви што сме.